почитувани граѓани, почитувани новинари. Втор месец градоначалничката на град Скопје, Даниела Арсовска, не работи ништо, нема реализирано ниту еден проект во интерес на граѓаните, на скопјани. Не работи ништо освен што разрешува директори, поништува огласи за вработување и прекинува проекти кои се во интерес на граѓаните и градот. Скандалозно е прекинувањето на проектот за ефикасен и еколошки транспорт, познат како Bus Rapid Transit, кој се спроведуваше со поддршка од Европската банка за обнова и развој, вреден 70 милиони евра. Оправдувањата за неговото укинување, кои ги даваат Арсовска и град Скопје, дека наводно ќе ја загрозела животната средина и не бил еколошки, се целосно невистинити и контрадикторни. Проектот Bus Rapid Transit System, кој е прогласен за еден од најеколошките начини на јавен превоз. Освен што возилата возат на еколошки погон, според проектот, за двете траси обезбедено беше двојно повеќе зеленило, преку двојни дрвореди долж трасите. Беа предвидени и обезбедени средства за соодветно пресадување на дрвја каде што е потребно, за да не се загрози ниту едно зеленило. Неговата ефикасност значително ќе го намалеше обемот на сообраќај по скопските улици, што е дополнителен придонес кон намалување на штетните гасови во воздухот. Втора невистина, втора лага е дека проектот го загрозува системот за водоснабдување. Напротив, со овој проект беше предвидено целосна заштита на цевките за вода, што минуваат по трасите за движење на БРТ, со соодветна механизација за заштита и од вибрации. Наместо неиздржани оправдувања, Даниела Арсовска треба да ја преиспита нејзината одлука. Укинувањето на овој проект е на штета на граѓаните и на градот. Арсовска спречува проект за ефикасен и еколошки јавен превоз. Дополнително, со нејзината одлука го урива угледот на Скопје и на државата пред меѓународните финансиски институции. Секојдневно во овие два месеци, Арсовска докажува дека не се води од интересите на граѓаните, туку од своите лични и партиски интереси. Ви благодарам.